Неславен почеток на новиот фудбалски шампионат на Македонија. Вечното дерби во кое што Вардар го победи Пелистер со 1:0 заврши со 8 повредени навивачи на Вардар кои што беа пренесени во клиничката болница во Битола, од кои што еден навивач остана без рака. Во клиничката болница Битола се донесени 8 пациенти повредени во надпреварот Вардар Пелистер. Значи вкупно 8, од кои тројца се веднаш однесени на одделението за ортопедија и травматологија. Едниот од нив е со тешки телесни повреди, повреда на лева шака, на лева рака, значи, и по негово барање тој ќе биде транспортиран во Скопје и веќе транспортот е во тек. Двајцата што се однесени на ортопедија се со полесни телесни повреди, тие се соодветно згрижени и пуштени на домашно лекување. Тројцата се од Скопје што се однесени на ортопедија. Исто така, двајца пациенти се однесени на одделот за хирургија. Нивната состојба дополнително ќе биде утврдена, здравствената состојба, затоа што во тек се диагностички процедури, снимања, рентген снимања и слично. И дополнително ќе можеме да зборуваме за степенот на нивните повреди. Тројца пациенти се однесени на одделот за неурохирургија. Тие се соодветно згрижени со полесни телесни повреди и се пуштени на домашно лекување. Трите бода и победата на стартот од шампионатот не му значат многу на помошникот тренер на Вардар, Александар Васовски, кој што се уште беше под емоции од настанот кој што го одбележа неделното попладне во Битола. Па токму така, значи катастрофа, сами видовте дека дечкото остана без рака, значи топовски тудер му пукна во рака, не знам што да кажам. Се надевам дека што помогу такви работи да има во Македонија и за да се игра фудбал, знаете, само вака ги... Некој сака човек и со дете да дојде на надпревар на вака не е во можност, меѓутоа му посакувам брзо опорок на навијачот и на другите повредени да биде се во најдобар ред. А надпреварот беше така добро организиран и големата и помалата трибина под Тумбекафе беа исполнети. Тоа беше фудбалски празник со многу скромен фудбалски квалитет на теренот, меѓутоа расипан во последните 5-6 минути со изолираниот инцидент во кој што има сериозни последици.